Јас сум Јана Јовановска, доаѓам од СУ Ѓорче Петров Прилеп. Нашиот модел се вика Сончевата девојка. Вкупно употребивме околу 15 килограми отпад. Најпрво започнавме со столништето, во екипата сме околу четири девојки. Тоа е од пластични шишиња и се испрскани со златен спреј. Опашката има основа од хартија, весник и тоалетна хартија. Овој модел беше потребно да се направи негде околу две недели, со тоа што искористивме над 1500 вилувчиња. Пораката е тоа што дека секој материјал може да се рециклира, па и вилувчињата за хамбургер што се. Тука сме со моделот Ана Марија, наша ученичка од втора година. Се спремавме околу месец дена, го работевме и пораката на оваа убава манифестација, прекрасна, сметам дека е да се поттикне креативноста кај учениците, кај професорите и секако да се дружиме, подобро да се запознаеме и што повеќе вакви моменти што ќе прераснат и во традиција. Знаеме дека во нашето образование, освен стручното, во обичното гимназија и слично, креативноста не е многу застапена како предмет и сметам дека ваквите проекти се навистина важни, а исто така многу се важни и рециклирањето и одржливите практики, да ги научат младите генерации за понатака да ги користат во својата работа, начинот на живеење и да ги едуцираат и своите најблиски и околината.